Со преслушување на композициите, денес започна подготовката за 31-то издание на Макфест. Комисијата, составена од 13 члена, треба да преслуша 70 пристигнати композиции и од нив да ги одбере 30-те најдобри, кои ќе бидат изведени на Макфестовската сцена. Двете полуфинални по 15 композиции. На финалето ќе имаме 18 композиции вкупно. И се надеваме дека ќе одиме секоја година понапред, нели, со квалитетот. Тоа е интенцијата на фестивалот како од почетокот, нели, од 86-та па наваму. Измени во делот на композициите нема, но сепак со новиот директор промени ќе има во останатите содржини на Макфест. Ќе има измени во другите, во ревијалниот дел, во оф програмите на Макфест. Се надеваме дека ќе имаме и добри пејачи и дека ќе имаме и гости од странство, веќе имаме контакти со многу од нив. Тоа, значи, тоа нема да биде балканска шема како што се прави на другите фестивали, ќе биде нешто ново, малце пошироко од Европа. Инаку, Макфест е еден од најпопуларните фестивали кои се одржуваат во Македонија и неговото прво издание е одржано во 1986-та година. Од тогаш до сега, на сцената на Макфест беа изведени околу 1000 композиции од исто толку изведувачи.